Ајде ти, Реманч, ти ќе дојдеме. До гледање. Ајде да регулираме. Како беше, господине, дали све задоволни од услугата, све? Солидно. Ова прва брачна ноќ ви беше, вие младенци све? Како бе така прашуваш ти? Таа не е многу помлада од тебе, бе. Ти изгледа втор брак ти овај. Што ти е тебе, бе, човек? Што имат врска, таа не оти слуша, глеј кај е. А, господине, сефте ви беше бас или пред тоа си имате онадено? Што ти е тебе, бе? Дај што кошта да си платам, ајде треба да одиме. Зашто бе, господине, што имат врска? Ме интересират мене дали имат нешто црвено на чаршафите, дали се познават. Ако имат, ќе треба да и менвиме. Ако е тоа белото, ќе мислат штирак, оти немат потреба да и менваме. Дај што дужам, ајде. Нема да и менвиме, оти струјава скапа, знаете како е. Извини, господине, фискалнава не работат, 140 евра, господине. 140 евра? Па нели 100 евра беше од вечер? 100 евра, да, со спиење. Со доручек, два доручека, 140 евра е, толку е, господине. Каков доручек, бе? Абе, ние од соба не испаднавме, бе, што ти е тебе, каков доручек? Господине, се од кај знам, доручекон беше сервиран на маса, ве чекаше. Се вие што све не све излегле од соба, не сум ви јас крив. Тоа треба да се плати. Тогаш сме фитка. Фитка? Како фитка? За шо фитка? Ја ти дужам тебе 140, и ти ми дужиш мене 140. За шо ти дужам, аре, господине? За шо ти дужам? Че ти, како? Па, за спиење со жена ми. Ау, господине, нит су видел, нит су ја пипнал жена ти, нит па, Боже сачувај, немојте ќе ме разберат тука. Е, па она те чекаше цела вечер, ти не дојде, што имам ја врска со тоа? Види го, море. Знаеш оти не била невина ова? И јас глуп. Појди горе, тропни на врата, од кај знаеш све биват. Вака сега.